Почитувани сограѓани, денес е првиот уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев, кога идните студенти донесуваат одлука со која ја трасираат својата иднина и всушност влегуваат во една од најбитните етапи од своите животи. Па бараме одговори од актуелната власт за дадените предизборни ветувања. Прашуваме, кога ќе започне да се реализира мерката Младинска гаранција, со која што беше ветено дека во првите 6 месеци од преземањето на власта на секој млад човек по завршување на своето образование ќе му биде понудено вработување со субвенционирана минимална плата од 20.000 денари или можност младиот човек да го продолжи своето образование со тоа што трошоците ќе бидат на терет на државата. За жал, ова е само од многуте предизборни ветувања на СДСМ. Веќе втора година откако СДСМ е на власт, меѓутоа оваа мерка сѐ уште не се спроведува. Ниту се предвидува 20.000 денари плата, ниту е дадена можност на младите луѓе да го продолжат своето образование на товар на Република Македонија. СДСМ ги излажа и потцени младите. СДСМ си подигра со многу семејства, но затоа младите ќе бидат оние кои што ќе ја казнат оваа власт на наредните избори. Ви благодарам.